Слушатели, само да проверам дали се слушаме со професорот Малчевски. Професоре Малчевски, дали се слушаме? Дајцо, се слушаме. Добро утро по македонско или добар ден по австралиско време. Добро. Вие сте во набрановите на македонската радио програма. Меѓутоа, ова интервју го пренесуваме и преку социјалните мрежи Facebookот. Јас, професоре, го насловив, само да прочитам за нашите слушатели, дека реакциите за пописот не стигнуваат. Скоро сите политички чинители се против, само СДС и ДУИ го прифаќаат пописот. Дали пописот, како четврти смртоносен удар врз македонскиот народ и Македонската православна црква, Македонија административно станува држава на измислени етникуми и религиозни деноминации? Повелете. Интересно прашање. Дефинитивно, значи, јас изминатиле неколку дена, тоа упорно го зборувам и го кажувам, значи, дефинитивно некој пописот си ме играно весела математика. Не само во бројките во етникумите, не и во бројките на вкупно население тука, во бројките, значи не се совпаѓаат бројките помеѓу живородени деца од 0 до 14 години, они што се покажани во пописот. А последниве денови, тој со Цабајево правев и една анализа на колку деца завршуваат основно и средно образование во последните 5 години, а колку се според попис покажани, и тука има едно сериозно несогласување помеѓу бројките. Така да, јас мислам дека не се случи оно што долго време власта го најавуваше, оно што во старт пред да почне пописот, лиферуваја проценти, си кажуваја проценти вака е така, однак и на крајот на денот тие проценти и толку испадне, ако што предходно беа договорени. Оно што... Добро, тука малку сакам да, заради нашите слушатели, сакам да ве прекинам, И за некој од медиумите во Македонија, соросовите медиуми, дека иселениците се виновници, бидејќи бојкотирале 130.000 луѓе кои не се попишани, туку се попишани, меѓутоа не се со презиме. Немаат ни религија, ни вера, ни кој се, ни што се. Дали сме ние виновниците или пак ние, знаевме дека овај е партиски договор меѓу Ахмети и Заев. Знаевме дека овој попис, еве, да констатираме дека во Македонија има 2.500.000 државјанства. А колку излегува на пописот, професоре? Вака, прво, државјанствата и домицијалното население присутно на територија на Република Македонија се две различни работи, но мора да бидат тесно поврзани и мора да бидат во корелација едните и другите. Факт е, Ицо, дека
ако се попише тие 130.000, ако се попишеше тие спората, бројките ќе беа сосема поинакви. Но тоа не е причина. Дали ќе поминеат тие, бидејќи договорот ќе пропаднеше меѓу Ахмет и Исаја? Виде, да, што ќе се случеше од овој момент е тешко да се предвиди, но дефинитивно тоа е сериозна причина да пописот биде поништен. Зошто? Член 10 од самиот попис јасно и прецизно дава насоки кои карактеристики треба да бидат попишани согласно описот. Ние за 132.000 наши жители, домицијални тука во Република Македонија, немаме ниту етнички, ниту верски карактеристики, а спорни се образовните карактеристики. Зошто за тоа што 20 години е премногу долг временски период, за него вие така административно да го попишете. И тука е вториот момент. Ако они можеа да попишат 132.000 луѓе административно тука во Република Македонија, зошто истите не, и зошто истата постапка не ја направија за оние 400.000 кои што се разлика помеѓу издадените, ајде да кажеме, издадениот број на државјанства и оние луѓе кои што се попишаа или се само попишаа на пописот. И тука мора да бидем искрени дека во таа бројка или во тие 2,5 милиони издадени државјанства со односите малце поинаков. Значи во бројот на издадени државјанства македонскиот народ е застапен со околу 72, нешто проценти. И од тука се тука оние нивни двојни стандарди. За ние домицилното население административно ќе го попишуваме. Иако пак ќе напоменам да им биде јасно на нашите слушатели, тоа е спротивно на законот за попис и тоа е услов апостол Симовски да си поднесе оставка, пописот да биде поништен како нелегитимен и да се спроведе нов реален попис. А од друга страна, за диаспората нема да важат тие правила, нема ништо административно да ја попишуваме диаспората, иако му издаваме државјанства, добре дојдени се како гости, како туристи во Македонија кои имаат време и така натаму, така натаму. Добро, на прашањето на она дека ова е четвртиот смртоносен удар, првиот беше преспанскиот договор, вториот беше односно првото беше, пардон, тиранската платформа, двојазичноста, второто беше преспанскиот договор, третиот беше добрососедскиот договор со Бугарија. И сега пописот е четвртиот удар на македонскиот народ, и македонската православна црква. Зошто ме прашувам за ова, сакам да ми објасните како може да има 200.000 или повеќе се христијани без да кажат кои се тие, бидејќи во христијани, од името христијани подпаѓаат сите. Така, да. Значи, види, исто како што кај муслиманите има суни, има шиити, има и други вери и верници. Е сега, ова ме наведува мене да се вратам назад пред 10 години кога Македонија играше фудбал со Англија, англиските медиуми пишуваа дека со една муслиманска држава Македонија игра англиската држава фудбал. Така, значи дефинитивно се ти многу пати приватно сме го правиле муавет, ние имаме крајно антимакедонска влада, на која што ништо не е битно освен политичкото обстојување. И тука се спремни, буквално све да жртвуваат само да може политички да обстојат, или јас ти ги викам цица и буби, прикачени се на буџетот и го злоупотребуваат буџетот за лично финансирање и за лично богатење. И тука мене воопшто не ме изненадува дека не се спремни на договор за се само да може да останат на власт. Оти дефинитивно оваа влада е влада на Дуи со малцински партнер СДСМ. Иако со односот во парламентот е сосема поинаков, но таа нивна сервилност има доведена нив во таа подредена ситуација. Оно што го зборуваш ти во однос на христијани, муслимани, иако реално пописот го прикажа бројот на православни христијани, тој мора да се
генерално или во голема мера да се поклопи со бројката која што е прикажана на македонци домицијално население и присутно во Република Македонија. Православни христијани во Македонија се само македонскиот народ. Да, имаме и дел католици, дел се протестанти. Да, и за српскиот народ е тука, има... Да, и за српскиот, пардон, да, и српскиот. Во гласите имаме... Дел се македонци, мусульмани. Но, они свесно ги изиграваат графите и свесно играат ова весела математика, мислејќи, например, дека никој нема да седне и да ја направи, и да ја направи, да направи најпроста анализа. Е сега, што е? Што, например, каде може да се прави анализа и да се гледа нивниот фалсификат? Паралелно во периодот кога беше спроведуван така наречениот попис во Република Македонија, брзо потоа не имавме локални избори. Е сега некој ќе рече дека избирачкиот список е различен од пописот, да, различен, ама они мора да бидат во голема корелација едниот и другиот. Или не може ако вие во избирачки список имате, не знам, 15-20% албанско население, на избори да гласат 25-20-26. Значи, кога ти се вратите чекор назад, јас до тука отидов, например, вие имате на последните избори за албански листи, во оваа класа е околу 21% од домицијалното население присутно тука. Прва разлика во 4% во оно што го прикажа како моментално присутно население тука. И тоа не може да се случи, бидејќи ние знаеме дека дури со контингенти автобуси и авиони носеше албанци за да гласаат за нив тука. И, ќе земите, например, дека во тој период или во овој момент во Македонија гласаат луѓе кои што биле родени се постари од 18 години. Во периодот кога тие луѓе биле родени, албанското население се раѓало со некои 37-38% од живородени деца во Македонија, сега тој процент е паднат на 30%. Значи, тие се бројки кои што не кореспондираат едни со други, а мора да бидат во висока корелација. Или за они во овој момент да имаат 21% од гласовите, мора да се 28-29% присутно население во државава, а не се. Вториот момент, например, ако ги гледате споредно по општини. Ако ги споредиме, например, Битола и Гостивар, кој што по број на запишани избирачи се тука во избирачки список, излезеноста во Битола е 56,49%, излезеноста во Гостивар е 38%. Кај исчезнае луѓево за 3 недели? Кога знаеме дека изборите се врвен приоритет пред се задуја, пото и за сите останати... Добро, меѓутоа, само едно подпрашање го слушавме, апостол Симовски директорот, кој има врзан попис, кој не смее да мрдни тој врзан попис, со грешката што ја направиле со 130.000 и плюс она што се случи со 8.500 методисти да бидат атеисти, па потоа да се вратат атеистите во методисти, рече дека луѓе сме, треба да грешиме и грешиме. Ова е математика, тука нема грешка. Така, значи прво да се разбереме една работа. Податоците беа, и затоа се викам дека пописот не е весела математика. Податоците беа електронски прибирани, електронски обработувани. И имаја 7 месеци од завршувањето на попис до моментот на објавување на резултатите. Доволен временски период вие да седнете, убаво да ги изанализирате податоците, да увидите грешка ако сте направиле некаква техничка грешка. Не може да е техничка грешка, ќе станува збор за електронско обработени податоци. Не може да е ни статистичка грешка. Ако они признаваат статистичка грешка, значи признаваат дека нешто не било во ред со методологијата која што ја применила. Меѓутоа, тоа видите како колку просто, примитивно, или луѓе сме, грешиме. Па ако сте вие пилот, сега... професор, ако сте вие пилота, кој е тој пилот, или ако вози кола со неговите деца, или пак ако вози автобус или воз и направи една таква грешка како човек, знаете кои се последиците? Управо стицо. Например, он пред неколку вечери за еден портал за емисија во живо даде јасна и прецизна изјава дека податоците од пописот, ќе ги цитирам зашто имам запишано, нецелосни и неточни. Ако е така, зошто не си поднес оставки, ниста не се поништат резултатите од пописот? Зошто апостол Симовски се уште изиграва джетсет момче и оди по телевизија и дава изјави? Кога лично призна дека резултатите од пописот се
нецелосни и неточни, го цитирам, тоа се негови изјави, не се мој. И ова се надобрзува на изјава од Државниот завод за статистика, и таа случајно или не ја имам, од 2019 година, во која што вака они целосно, мислам, буквално вака изјавуваат, и како бойкотираат 100.000 државјани, пописот се прогласува за нерелевантен. Е како во 2019 година имаме вакви изјави од Државниот завод за статистика, а две години потоа во функција на политика, тоа е класична функција на политика, сега резултатите најна се релевантни. Што се сменило во овие две години, освен политичките игранки и желбата на нова владеачка гарнитура да остане на власт, да биде прикачена на буџет и да не осиромашува нас како граѓани. Добро, ќе превземите нешто или уште ќе спиете така на меки перници и професори и владици и патрици и интелектуалци, се извинувам само за момент, и интелектуалци и институции, денеш ќе кажете дека вие сте достојни македонци. Знаете до каде е стигната таа ваша колективна свест како македонци? Не е ли страмота на денешно време да бидите граѓани, да бидите без вера, да бидите без традиции и обичаи? Го дадовте Александар, ја дадовте античка Македонија. Сега го дадовте Самуил, го давате Гоце Делчев. Па и Ченто ќе ни го земите. Државата ни ја дадов. Во јазичност. Се ни зедовте душата, уште ќе ни ја земите. Што сакате повеќе да ни се случи, професоре? Така, сега, прво, јас можам да зборувам за самиот себе. Да, јас се обидувам да мобилизирам една група на интелектуалци, во право се ми оди сериозно и многу тешко. Но она што јас упорно го правам, и барем ти си сведов дека изминатите неколку години, јас сум еден од редките луѓе кои што во континуитет се спротиставува на ова разневитување на македонскиот народ, на македонската држава, вклучувајќи го и пописот. Значи, јас од резултатите излегува минатата среда, нормално кој човек кој што професионално се занимава со математика и со статистика, ми треба неколку дена сериозно да ги анализирам податоците и да ги утврдам недоследностите. Денеска сме четврток, јас до денеска имам, во ми е трето интервју кој што го давам, имам неколку колумни настапи по медиуми. Но јас тоа можам да го направам како единка. Да ги изведам податоците и да кажам дека некој со пописот сирал весела математика, и тоа и го правам и ќе го правам. Значи, продолжам да се борам. Но дефинитивно таа летаргија што ни се случува во државава, сериозно се одразува на македонските национални интереси. И тука си Падна бројот процентот на македонци во Македонија, а вие попишувате, вие сте единствена држава во светот што попишувате нерезидентно население. Дали ви е јасно тоа? Во Австралија пописот е точно еден ден. Овде зборувам јавно јас, видите, оттаму знаете колку не напаѓаат нас и колку нас не гледа со понижување. Овде пописот трае еден ден и не Австралија не попишува австралијани кои се во Македонија, кои се во Грција, кои се во Бугарија, Албанија, Србија, Германија, Франција. Туку тоа овде се прави пописот заради буџетот за правилно распределување на болници, на градинки, на патишта, на сите потреби на населението кое живее таму. Каква потреба вие имате од Ицо Најдовски дека има 5 коли или дека има ништо? Дивакецо, прво, значи, нас како држава не треба регистар на диаспора и затука се апсолутно во право. Методологијата која што ја примени Државен завод за статистика е методологија која што нигде во ниједна земја во светот не се применува. Да попишувате, имаме уште 6 минути. Да попишувате вие нерезидентно население. Значи, ние сме пример во светот за глупоштија. Оно што е битно да го знаат дури и нашите во диаспората е дека процентот на македонци присутни во Македонија не може да биде помало од 65 или помало од последниот попис. Зошто? Ако вие ги анализирате 10-те години пред пописот 2001 и 10-те години пред пописот 2021, процентот на живородени македонски деца пред 2001
бил околу 47-48%. Последниве 10 години, процентот на живородени македонски деца во Република Македонија е околу 51-52%. И тоа е уште една нелогичност ние што имаме во вака презентираните резултати од апостол Симовски. Е, да кажам, да ти кажам нешто ексклузивно. Да. Например, јас правев една анализа со излезеността од пописот. Во овој момент власта ни тврди дека во општина Гази Баба ние имаме околу 21% албанско население. На последните избори процентот на албанци кои што гласале за албански партии во општина Гази Баба е 7,11%. И тоа резултира со два советници во Советот, кои што е 7,4% застапеност во Советот на општина Гази Баба. Како мене апостол Симовски ќе ме убеди во бројките кои што ни ги презентира во јавност? Како? Каде исчезна и станува збор за разлика од 13%? Каде исчезна овие луѓе за 2-3 недели? И тие се тие нелогичности кои што јас упорно ќе се ги кажувам и ги кажувам и кажувам во јавност факти и аргументи со кои што оваа таа операција, така наречен попис, воопшто не е попис, апсолутно си го право, и понатаму ќе го